Четворица повредени и еден починат од инфаркт е епилогот од синоќешната тешка сообраќајна несреќа што се случи околу 19 часот на магистралниот пат Охрид-Кичево кај Понмоле. На пат кон болница почина пожарникар кој дошол на местото на несреќата заедно со неговите колеги, но доживеал шок откако разбрал дека неговиот син е повреден во несреќата. Од преголема возбуда се онесвестил и веднаш по возилата на брза помош кој ги транспортирале повредените со патнички автомобил од Вевчани бил транспортиран на интерното оделение. За жал татковото срце не ја преживеа несреќата и не знае дека неговиот син заедно со сите повредени се хоспитализирани во специјалната болница за ортопедија и травматологија Свети Еразмо, но надвор од животна опасност. Сообраќајната незгода се случила во момент кога патнички автомобил марка Мерцедес со гостиварски регистарски ознаки кој се движел од Охрид кон Кичево во критичниот момент изгубил контрола над возилото и преминал на левата коловозна лента пошто директно се судрил со патнички автомобил марка Југо со охридски регистарски ознаки, а потоа и со автомобил марка Ауди исто така со охридски регистарски ознаки. Екипите на полицијата и јавен обвинител синоќа беа на терен за да ги утврдат причините за несреќата. Четворицата повредени се задржани на понатамошно лекување.